Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан, добро сте назад во Minecraft SMP преживување. Денеска, како прво нешто, сакам да одам да помогнем на Симона и Марија да го исчистиме Water Temple, што се наоѓа па на таа страна. И потоа ќе направиме фарма, така да не одоговлекувам многу. Најпрво, уживајте во ова таймлапс, па ќе продолжиме нормално со епизодата. Се надам дека ви се допадна тој таймлапс. Сега имам еден мал реквест од Симона да ги организирам честовите, бидејќи катастрофа и се. И гледам дека има нова куќа. Интересна. Да погледнеме внатре. Овие мислам дека се Acacia Trapdoors, само што со мојот ресурс пак изгледа чудно некако. Мислам дека со ванилата побаво изгледа, но интересна е куќава. Друго да видиме што има ново. Тоа е ново. Сега само што и помогнав во градење на ова дрвово. Пчелата е нова. Мислам дека пчелата е како еден вид на фарма за пчели, што се случува на маму. Тука мислам ќе стави како еден beehive. Не го очекував ова дефинитивно. Преубаво е. Не ми се верува Симона колку го има средено место ово. И ева низината куќа чест, како што ја нареков во едно претходно видео. Хајде да почнеме да организираме. Овој ред најверојатно ќе биде блокови. Добро, како што гледам, организирани се... Прерано зборувам. До некаде и се организирани таа страна на честови. Можам да ги земам сите овие блокови. Симона, што си правела? Овој чест ќе биде блокс обични. Но затоа овој позади ќе биде цел со cobblestone, тој под него полн со дрва. Бидејќи гледам има многу cobblestone, има многу дрва,
Не знам како ќе се навикне после Симона на често ги организирани според мој метод, но најверојатно нема да е многу тешко. Има премногу рандом блокови. Знам дека ќе заборавам во некој час вака по некој блок, но затоа на крај пак ќе ги на крај ќе ги препроверам. Мислам дека Симона потајно е некој човек што сака да собира од се по нешто. Мраз има, мразот се блокови. Конкрет и тоа се блокови. Wood и тоа се блокови. Ова се изгледа од призмарин блок со што ги собра додека го чистевме темплот. Најверојатно ќе треба каблсон честов да го преместам овдека позади. И овие честови се најверојатно празни. Да, блоковите се средени. Next stop, items. Тоа ќе биде, мислам дека едно од потешките нешта да се организира, бидејќи има премногу работи. Тука гледам многу books, многу bones, овие бидејќи се веќе организирани, само ќе ги преместам тука позади за овој ред да биде items. Има некои вакви работи како barrels, loom, кои ни спаѓаат во items, ни во blocks, но сепак ќе ги ставам во blocks. Trident имала Симона. Ја се чудам како до сега воопшто се снаоѓала до ова чудо тука. Ја не можам да се снајдам. Ова ми одзема предолго. Па ќе организирам се, ќе се вратам и продолжиме со епизодата. Еве сме назад, конечно, после долго време успеав да ги организирам честовите. Тука се сите блокови, items, тука се сите работи кои се садат, храна. Дисковиве не сум ги ставил, но може да ги оставам во овој чест. Тука се сите tools и potions и овдека е арморот. Тука се работи кој ги има од океан земено и овдека се убавите работи. Па тоа е тоа од организирање. Сега ќе одиме да го исчистиме спавнот, бидејќи помина нова година, поминаа божикните празници. Нема поента веќе да стои така украсен, па уште еден таймлепс, се враќаме во нормала со 2 таймлепса, така да уживајте.
Еве сме назад и како што гледате, конечно ќе одам во потрага по Netherite. Каснам премногу бидејќи сите имаат веќе Netherite освен јас. Па да се надеваме дека ќе најдеме за брзо време. Отидов на место каде што мислам дека другите играчи не биле. Па со надеж дека ќе најдам за брзо време. Мислам дека на 15 се бараше Netherite. Кварцов ќе ги оставам за ако ќе ми треба да го поправам пикексот да ги скршам. Мислам дека по-безбедно ќе биде да си го ставам арморот во случај лава да дојде. Оп, како например сега. Чим има лава натаму, веднаш менуваме насока. И мислам дека до сега, според некои си мои статистики, требаше да најдам барем едно Ancient Debris, но очигледно статистиките не ме сакаат. Кога го бараш не можеш да го најдеш, кога не го бараш пат насекаде го има. Знам прв пат кога искочи копав, не знаев ни што беше па не ни го собирав, но од кога видов дека тоа е уствари Netherite-от, тогаш веќе и го немаше. Оп, еве го, конечно. Па само едно? Не знам колку долго ќе копам вака. Ми треба за цел армор, значи 4 Ancient Debris е всушност еден Netherite ингот. Ми требаат 16 за арморот и 16 за тулсот, 32 Ancient Debris ми требаат. Мислам дека доволно ќе биде сега ако имам да соберам барем копачов да си го направам Netherite. Зошто никаде нема? Па сега ќе барам Netherite, кога ќе соберам, дефинитивно нема да успеам да најдам 32 во едно копање, но ќе пробам да соберам колку можам во рок од 1 час и ќе се вратам тогаш. Еве сум назад и дали ви се верува дека само 10 Ancient Debris најдов и ова едно што го имам 11. Значи 2 ингота. Ќе ми треба gold и ќе треба да направам smiting table, што не знам баш како се прави. Се надевам дека ќе ми покаже craft guide-ов на еве smiting table. Пикексот ќе го направам и некое парче армор, бидејќи не ќе да трошам за мечов, бидејќи со smite, а сакам со sharpness. Off camera ќе копам уште повеќе, бидејќи не ми се верува дека не најдов овој пикекс. Ќе треба да одам во ендот да го репернам. И сега да видиме кој е парче армор. Најверојатно ќе бидат легингсот, бидејќи тие даваат највеќе protection, а честотот па и не го носам толку многу бидејќи сега со елайтрата. Доволно ми се овие. Ми требаат легингсот. Правиме Netherite leggings. Конечно јас да заличам на нормален играч на серверов. Сега сакам да ви ја покажам фармата за Guardians, која Марија ја направи. Таа се наоѓа преблиску до мојата куќа, не знам никако воопшто го немав најдено овој темпл. Тука одам право и тука лево, ева платформата. Ева фармата. Фармата е повеќе за items, не е за XP и тука има се, не знам како точно се распределуваат честове, бидејќи гледам на секаде расфрлано. Има премногу риба, што би било добро за храна. Фармата работи многу лесно, ако може да се види од тука. Со Soul Sand се качуваат нагоре, горат на Campfire и потоа со хопери се собираат работите и се носат горе. Не знам ако влезам во вода дали... Оп, ќе умрам. Тука има AFK платформа, ќе пробам да ви ја покажам фармава, ако не умрам. Темплот се наоѓа вдека доле, мислам дека Soul Sandот ќе го преместиме доле, но сега за сега се наоѓа вдека горе, што и не ја прави фармата толку ефикасна колку што може да е. Па едноставно Soul Sandот ќе оди најдоле и така фармата ќе биде поефикасна. Мојата куќа се наоѓа наваму. Доаѓаме до овој остров. Тука вртиме десно и еве сме кај мене. Има мали промени тука. Тоа е овој остров. Имаш еден голем мост од кај АЦ до кај мене, што беше автопат. Но сега имаме мовче, островче, кое е обично островче со дрва, со пат. И уште едно островче кој доаѓа до мојот остров. Тука, упс.
не требаше да паднам. Тука сум стигнат до левел минус 23, значи уште 30 на левела надоле и ќе бидам скроз до последниот левел. Најчудното нешто е што воопшто немам најдено диаманти додека сум копал надоле. Па се надевам дека кога ќе стигнам скроз до доле имам диаманти. Потоа друго нешто ново е овој остров. Тука ќе преместам Villager фармата и Sugarcane фармата. Овој ќе биде како остров за фарми. Овој остров потоа ќе го средам и секако дека нема да го оставам така, докато ќе доаѓам и тука привремено. Но се надам дека веќе од наредната епизода ќе почнеме со работа во пештерата, со новата куќа. Таму ќе имам исто мал Villager Breeder, нема да биде колку овој тука што ќе биде. Таму ќе имам исто барн. Моментално одам на кај Марија или островот на Марија кој го крсти Алкатрас, бидејќи е како затвор, бидејќи таму Марија има Iron фарма. Ева, многу интересно е со цидов. Има и една куќичка. Еве, Марија. Да бегаме. Интересна куќава. Марија има премногу Iron. Ќе треба да ја откупам за бикен ако сакам да активирам, бидејќи со стандардно копање јас никогаш нема да соберам доволно Iron или некои други блокови за да го активирам мојот бикен. Но ми се допаѓа Зидов. Може би познат ви островот, околу прва или втора епизода каде што имаше таймлапс, како сечам дрва. Тоа всушност беше од овој остров. Островот се наоѓа директно позади на Марија куќата, Марија се наоѓа од друга страна на планината. Еве тука. Има неколку нови работи. Па затоа ќе имаме уште една апдейт епизода, може би на 20-та. И тоа е тоа за оваа епизода. Сам ако ви се допадне, ако ви се допадне, не забравете да ставите лайк, да споделите видео со вашите пријатели и се гледаме во некој наредно видео. Чао!